Автопатот Миладиновци – Штип представува најзначаен проект кој се реализира во Источна Македонија. Со започнување на изградбата на овој автопат се започна најголемиот, најкапиталниот и најзначајниот проект во овој предел на земјава. Владата почна со реализација на проектот уште од 2007 година со донесување на потребната документација и барање концесионер, а во 2012 година почнаа преговорите со кинеската влада за добивање поволен кредит за изградба на автопатот. Проектот се реализира со кредит од кинеската компанија Sinohydro Corporation Limited во износ од 206 милиони евра со рок на исплата 20 години, 5 години грейс период и 2% камата. Согласно договорот на оваа делница, градежните работи кои ќе ги изведуваат македонските компании е минимум 49%, а вкупниот број на македонските градежни работници што ќе се ангажираат од страна на изведувачите и подизведувачите е најмалку 51% од вкупниот број. Прв автопат во Источна Македонија, Штип Миладиновци, кој е долг 47 километри, а широк 27,4 метри. Тој изнесува 206 милиони евра. Се работи континуирано и треба да е готов до 2018 година. Инаку од преку овој автопат треба да се стигне од Скопје до Штип за само 30 минути. Миладиновци Штип треба да биде готов до септември 2017 година, а со него од Скопје до Штип ќе се стигнува за половина час. Новиот автопат ќе има големо економско значење за целиот источен регион, но и за целата држава. Со него ќе се овозможи брза комуникација и транспорт на производите од Источна Македонија, подобрување на економската конкурентност како и развој на туризмот во овој регион. Но моментално работите се одвиваат одлично, како што напоменавте, преку 500 градежни работници имаме на траса, тоа мене ме радува и очекувам дека она што е зацртано во динамичкиот план дека ќе го постигнеме и во месеците што следат уште повеќе механизација ќе има и нови работници тука на трасата. Правиме историски проекти, односно градиме историски проекти. Прв пат се случува во историјата на Македонија да се работи интензивно на три автопатски делници, а во очекување сме во иднина да бидеме сведоци на уште една нова модерна автопатна делница. Освен на автопатот Миладиновци-Штип, во моментот се градат уште два автопати Кичево-Охрид и Демиркапија-Смоквица, а се реконструира и делницата Велеска-Тланово. На сите овие градилишта работат 2200 градежни работници. Дополнително се градат и модернизираат 4 регионални делници во вкупна должина од 52 километри, на кои работат 200 луѓе. Во наредниот период ќе започне и реконструкција на 11 регионални патни правци во должина од 158 километри. Во нив се вбројуваат неколку делници кои беа црни сообраќајни точки, проследени со многу жртви во изминатите години, како на пример Битола-Ресен-Буково, како и правците Дојран-Николик и Кочани-Делчево.